Стартува меѓународниот турнир Штипски боречки асови. Салата Јордан Мијалков денеска е претесна да ги прими и сите љубители на борењето, кои сакаат да ги видат своите спортски идоли во борењето, како и легендите од овој спорт. Земаат учество шест екипи од Бугарија, 16 екипи од Македонија. Борбите ќе се одржуваат ко сами што може да видите на три душека, пошто имаме поголем број на учесници, некаде на над 200 учесници треба и очекуваме борба, бројката на 200 учесника. Четврта година поред, фузирајќи ги досегашните меморијални турнири, трофеј Штипски боречки асови, не само од Македонија, но и од земјите во регионот, ги собра најдобрите борачи кои пред публиката ги покажуваат убавините на овој благороден спорт. Турнирот е во чест на, за жал, починатите легенди во Штип, во борење, асовите, некои што биле, како Киро Ристов, Симеон Шутев, Лазар Коцев. За победниците во повеќето категории се предвидени пехари и благодарници. Организатор на турнирот е повеќекратниот македонски, но и европски шампион, боречкиот клуб Балканец.